Премиерот рече дека во последниот извештај на ЕУ, Македонија е како пред 25 години. Ве прашувам и како секретар за меѓународна соработка на ВМРО-ДПМНЕ, но и човек кој е буквално во комуникација и контакт со ЕУ, САД, дипломатите тука. Специфична е ситуацијата во која што се наоѓаме. Ако забележите определени поглавја, тие поглавја велат дека Македонија е одлично подготвена, дека има постигнато добар напредок, дека има постигнато одреден напредок, дека е на ниво на подготовка на Европската Унија, дека е едно ниво подолу, но едно големо, крупно прашање останува незатворено 25 години или неотворено, би рекол, а тоа е преговарањето за вистинско членство. И кога и во ова студио сме дискутирале со претставниците на Социјалдемократскиот сојуз тогаш како влада, сме зборувале дека преговорите вистински не се отворени, дека ова се некои прилагодувања, приближувања, паралели на преговарања, нешто слично како Хлад, што беше пред сега веќе 13, 14 години, тоа беше и скрининг процесот, не е вистинско отварање на поглавја. И нам тој чекор сега ни недостасува, а тој чекор е политички чекор, за жал. И тој политички наратив се чувствува и во самиот извештај. Според мене, ако требало Европската Унија да некоја реформа ја оцени со четворка, ја оценила со тројка заради политика. Таа ги нотирала успесите, достигнувањата на владата, на парламентот или на другите институции, но на крајот дала пониска оценка од очекувањата, според мое мислење и заради политика, затоа што од нас се очекува да направиме нешто на што се сложила претходната влада, а тоа е без условувања да ги прифатиме дел од бугарскиот народ во преамбулата на уставот, со што би ги отпочнале преговорите, а до тогаш не се отпочнати. Да, дури се